Добро вечер, Дневник на ТВ Плюс. Еве што ќе гледате. Ќе заживее селото Орашац. Превенција на говедата од бруцелоза и туберкулоза. Се подготвува 14-та поред пифтијада. Со обнова на крстот посветен на Ѓурѓовден ќе се врати вековната традиција на заедничкото одбележување на славата на сред село во Орашац. Мештаните само иницијативно собраа пари и започнаа да инвестираат во родниот крај, бидејќи во спротивно младите ќе се иселат. Во селото кое е далечено 12 километри од Куманово, живеат близу 400 жители кои претежно се занимаваат со земјоделство и сточарство. Со собствени средства, жителите на Орашац сакаат да го вратат сјајот на селото и да ја продолжат вековната традиција на достојното одбележување на селската слава Ѓурѓовден. Мештаните деновиве интензивно работат на оградување на просторот каде што со векови се наоѓа крстот посветен на Ѓурѓовден. Сите активности се организираат преку црковниот одбор, кој на иницијатива на жителите на Орашац бил формиран минатата година, но со подршка на свештени лица. Ние планираме дека црквичето во Ешое има се иде стока, свини и крави, овци да го заградиме. Да заличи малку од цветје дрва. Ово е еден крст најубав на Ѓурѓовден, најѓурѓовден пролет, мај месец. Па сакаме да го обновиме малку. Тие дрва ги посечеме малку и да имаше многу скапани дрва, стари ќе попадаат тука, луѓето не смеат да запали свеќа, висет гранки. И сакаме многу дубо да го направиме, али со село. Ми сме многу задоволни во одборот селото. До сега иде работа. Направиме таму трпезари во гробишта, конак доле на светилија се вика црквата, али се со нашите луѓе. Со вие мајстори, они напред не помагаат, ако сме сами ништо не правиме. Мештаните се надеваа дека во мај кога се слави Ѓурѓовден, тука кај крстот повторно ќе се собере народ како порано и заеднички на сред село ќе слават. Сакамо да го направимо да биде добро од селото. Си си собираме донације, од самите себе, да го направимо селото, да биде, да се врати младите, да се дојде овде на Ѓурѓовден, да се игра во Ѓурѓовден крштето. Сакаме да го направимо, да биде украсно, да правимо конаци туѓе да направимо, да направимо све. И за тој работимо сега, сви, се за наше пари за донацију. Започнуваат со обновата на крстот, а со заеднички сили ќе продолжат да инвестираат во родното место, кое од година в година се повеќе станува село на старци. Младата популација се иселува од Орашац, бидејќи како што велат жителите, нема основни услови за живот. Освен селски водовод, кој на времето го изградиле со собствени средства, друго нема речи си ништо. Ниту канализација, ниту лекар. Колку продавници имате? Имате ли пошта? Имаме една, у недела два дена дојде поштарот, продавница една, човек еден од Куманово се нафати тука. И има, со продавница се снабдени, спрема луѓе и продавница не е доволен. Доволен е. Како е да се живее во вакви услови? Тешко у село. Ево, ми, јас сам пет члана у моју куќу, нико не запосли. Деца две школу, татко 86 години, нема пензију, нема да дадеја. И како да ви кажам? Имате земјиште, веројатно? Земјишка имам ја, моја 2 ектара, сите у село. Со земјишка нешто, со крави, некој пензијичка. Навеше со пензија одека, луѓето, држава своји деца со пензијичка. Млади има ли? Колку млади има у село? Млади може има 40, од 25 години нагоре не женети. Све со дек што гледаш, некој има по 35, 40, 50 години не женети. Селото тоне. Во училиштето во Орашац учат вкупно 50 основци од околните села. Мештаните претежно се занимаваат со земјоделство и сточарство. Селото сега има околу 140 куќи, за разлика од порано кога бројката била два пати поголема. Според последниот попис, во селото кое се наоѓа на само 12 километри од Куманово живеа 387 жители. Инаку Орашац до 2004 година беше седиште на истоимената општина, кога незиното подрачје беше приклучено на општина Куманово.
Завршени се активностите за превенција на говедата од бруцелоза и туберкулоза на ветеринарниот центар Тодор Велков за 2015 година. Испитани се 12.000 грла во предходните 3 месеци и откриените заболени се неутрализирани. Од центарот се откриени 10 до 15 грла сомнителни на туберкулоза и со помош на екипи од ветеринарниот факултет од Скопје и од Агенцијата за храна и ветеринарство ќе се извршат дополнителни анализи, а за случаите со бруцелоза центарот е подготвен да говори во соодност со планот и мерките за работа во 2016 година. Како превенција од центарот посочија сточарите да купуваат животни со здравствен сертификат. Ветеринарниот центар Тодор Велков и ветеринарното друштво кое што работи на терените на општините Куманово, Старомногоричино и Липково, предходниот период завршија со превентивните активности на бруцелоза и туберкулоза кај говедата, со што сите сомнителни грла се ставени под контрола. Испитани се 12.000 грла постари од 42 дена за туберкулоза, а постари од 6 месеци за бруцелоза, и сите случаи кои се откриени се неутрализирани. Во новата година има нови случаи, ветеринарите се постојано на терен. Има нов случај на бруцелоза кај говедата во селото Довезенци имаме едно грло кое пред 10 дена го преземавме, е дадено на природно колење во кланицата во Радовиш. Во текот на следната недела имаме едно позитивно грло на бруцелоза од целото бедиње, исто така ќе го очекуваме да биде преземено и ќе биде преземено значи бруцелозно, тоа се две две селски населби не сме имале, значи бруцелоза, тоа е кај говедата. Имаме 10-15 грла сомнителни на туберкулоза. Од центарот посочи дека поради појавувањето на сомнителни грла на туберкулоза, кои не се во мал број, активирана е соработката со другите институции со цел да се спречи епидемија и заболените грла да бидат ставени под контрола, а во однос на бруцелоза тие самостојно како центар во однос со екипата што ја имаат можат комплетно да одговорат. Во текот на месец јануари очекуваме екипа на ветеринарниот факултет Скопје и Агенцијата за храна и ветеринарство, тим, значи, составен од Агенцијата за храна, ветеринарниот факултет и од нашиот центар, ќе изведат на лице место и со ветеринарниот инспектор ќе извршат ретуберкулозација на овие сомнителни грла и тука сигурно се очекува да има некое грло на туберкулоза. Инаку, инцидентни случаи имавме на бруцелоза кои редовно ги сузбиваме и тоа се сепак тие заразни болести кои ги сузбиваме согласно годишната наредба за преземање мерки за здравствено на живот. Оние другите се нормални болести што се појавуваат секојдневно. Превенцијата на овие болести бруцелоза и туберкулоза директорот на ветеринарната станица Тодор Велков Стојковски не ја гледа во третманот на сточарите спрема грлата во фармите или пасиштата, туку во одговорноста на самите сточари да купуваат грла кои што имаат здравствен сертификат. Кога зборуваме за заштита, треба да едно да знаеме. Секој сточар кој одедува добиток, животните што ги одедува, зависно од кој вид е, треба да ги сите пропишани мерки со годишната наредба треба да ги преземе. Со тоа, значи, тој секогаш ќе биде сигурен дека животните се здрави. Една работа е многу битна при купување на животни, при набавка на животни, секогаш сточарот треба да купи животно кое го пратат здравствени сертификати. Со здравствениот сертификат, во здравствениот сертификат може да добие животно само кое е здраво и животни кои се од здраво одгледувалиште. Значи, секој животно кој го прати здравствен сертификат е гаранција дека собственикот секогаш ќе има здрав добиток во својата штала, а воедно ќе произведува здрава храна, од тука здрава храна за исхрана на луѓето. Зголемената активност на ветеринарниот центар заедно со почитувањето на советите на стручните лица од сточарите кои секојдневно се со говедата, ќе се овозможи намалување на говедата заболени од бруцелоза и туберкулоза. Во даночното оделение денеска се одржа обука за земјоделци за паушално оданочување. Тие до 31 јануари се обврзани да поднесат пријави за регистрација за обврзници и барање за паушално оданочување за остварени приходи од земјоделска дејност. Задолжението не се однесува на оние земјоделци кои имат приход од 0 денари.
Регистрација и паушално оданочување е тема на обуката која денеска ја следеа земјоделците во даночното оделение при управата за јавни приходи. Надлежните ги запознаа дека данокот на доход се платја паушално во случај кога приходот од земјоделската дејност не надминува 1 милион и 300.000 денари, без оглед дали земјоделството се врши како основно или дополнително занимање. Тие најдоцна до 31 јануари до УЈП треба да поднесат пријави за регистрација за обврзници и барање за паушално оданочување за остварени приходи од земјоделска дејност. Самостојниот даночен советник Стефан Симоновски информираше дека за регистрираните вршители постојат даночни поволности. Ако земјоделската дејност се обавува како основна дејност, има целосно ослободување од персоналниот данок за 2015 година до 300.000 денари. Доколку приходите кои се остварени и се движат над 300.000 денари до 1 300 000 денари, предвидени се даночни олеснувања во висина од 80% од остварениот приход, односно ќе се плати само 20% од остварените приходи. За субвенциите кои ги доделува државата, значи не се плаќа данок на доход. Доколку се врши значи земјоделска дејност како дополнително занимање, предвидени се даночни олеснување во висина значи од 80% од остварениот приход, односно ќе се плати само 20% од остварените приходи. Условите за паушално оданочување престануваат доколку земјоделецот кој е регистриран како обврзник, а персоналниот данок на доход го плаќа според паушално утврдениот приход, во тек на годината оствари средства од земјоделска дејност над 1 300 000 денари. Треба да се регистрира, значи, во една од формите според Законот за трговски друштва. Значи, треба да се регистрира како ДОЕЛ, ДО, АД, како индивидуален земјоделец и слично. И до управата, значи за јавни приходи, треба да поднесе пријава за регистрација, односно за дерегистрирање, бришење од регистарот на даночни обврзници, значи кои остваруваат приходи од земјоделска дејност и го платјат персоналниот данок според паушално утврден приход. Земјоделците кои имаат приход од 0 денари не се обврзани да поднесуваат пријава за паушално оданочување. На 1 јануари според стариот, односно 14 јануари според новиот календар, македонскиот народ празнува три празници: Обрезание Господово, Свети Василиј Велики и Православна Нова година. Кај нас многу обичаи и обреди се поврзани со прославувањето на Василица. Она што граѓаните го сметат за наинтересно, маскирањето и джамаларството, за црквата представува паганство. Различни обичаи и обреди се поврзуваат со прославувањето на православната Нова година или Василица. Меѓу народот постои верување дека на Василица треба да се играат игри на среќа, карти или куцкарски игри, за да ја ставите среќата на тест. Оно што ќе победи ќе има среќа во годината пред него. Според граѓаните, најинтересен обичај поврзан со прославата на старата Нова година е организирањето на карневали во повеќе градови и села во државава. Голем број луѓе под маски кои ги одбележуваат најзначајните настани од изминатата година, а често дел од маските се и животни, се собираат на карневалите и со голема врева од тапани и дзвона ја прославуваат Василица на отворено. Вообичаено празнувањето трае цел ден и на крајот завршува со избор на најдобра маска. Но она што за граѓаните е интересно, за црквата представува паганство. Тоа што суроварите и василичарите се маскираат или се украсуваат како животни е лош пример за децата, посочуваат на лежните. Ние треба да ги искорениме и да се подсетиме како живееше совршениот меѓу луѓето, а тоа е Христос без грев. И затоа на сите христијани кои што имаат мали дечиња, колку тоа е интересно да е, нека размислат само кој е поривот за овој настан, да се направиш од човек животно. Бидејќи порано луѓето, не познавајќи го вистинскиот Бог, се плашеа од разни чудовишта, од разни утвари, од разни духови. И тие, да бидат пострашни од нив, се облекуваат така. Меѓутоа, нам Христос ни кажа, единствен непријател против човекот е ѓаволот. И него треба да го победиме преко живеење најчовечки, а не животински. Здравковски посочува дека живејќи само како што Христос живеел, луѓето ќе можат во новата година на вистина да доживеат среќа, а среќата според него не е ништо друго, туку да се сретнеш со некого, да бидеш исполнет и да ти значи животот.
Здруженијето на граѓани Мултимедијален центар Карпино и оваа година по повод големиот христијански празник Водици ја организира традиционалната манифестација Пифтијада. На неа ќе учествуваат околу 15 домаќинки. Направените пифти ќе ги оценува стручното жири, а најдобрите ќе добијат пригодни подароци. Организаторите нагласуваат дека и годинава е предвидена богата културно-уметничка програма со настап на локални културно-уметнички друштва. Во организација на Мултимедијалниот центар Карпино и годинава ќе се одржи традиционалната манифестација Пифтијада. На овогодинешната Пифтијада, која е 14-та поред, ќе учествуваат 15-тина надпреварувачки. Но освен пријавените, организаторите ги повикаа и сите домаќинки кои сметаат дека направиле добри пифти, да дојдат половина час пред почетокот и да се приклучат во надпреварувањето. Традиционално почнуваме со ангелчиња. Значи, закажана е за во 12 часот, тргнуваме со ангелчиња, значи, деца од предшколска возраст, од градинката Ангел Шајче. Сигурно тука се неизбежни културно-уметничко друштво Панче Пешев со народни носи и народни инструменти. Значи, замислено е прима предавање на кумство помеѓу стариот кум и новиот кум, или Христијан Георгиевски, наш познат адвокат, и новиот кум Драган Чунгурски. Избор на жири, значи еминентни стручњаци од кулинарство и уметници кои треба да го пратат како се изготвуваат пифтиите и да ги наградат. Председателот на Сдруженијето посочи дека кај граѓаните постои интерес за манифестацијата, со која се одбележува еден од поголемите христијански празници Богојавление Водици. Тоа беше инспирација, значи еден убав верски празник да го споиме заедно со еден надпреварувачки дел, а и така тргна пред овие 14, да не кажем и порано, пред 16-17 години, едни заљубеници во пифти пробуваа. И тогаш кажувавме, ова моја подобра, после неколку години да кажем, ајде да се такмичиме па да видиме која е најдобра пифтија. Така да сигурно еве и пифтија, еден од зимските специјалитети на Куманово, освен мезелак и суџук, полека си наоѓа своје место на оваа гастрономска мапа, не само во Куманово, туку и Македонија и поширок. Павловски ги повика сите средни добитници кои за Водици ќе го фатат светиот крст да се приклучат на манифестацијата, при што ќе добијат пригодни подароци. 14-тата пифтијада ќе се одржи во ресторанот Грација со почеток во 12 часот. Тројца кумановци се осомничени дека учествувале во крјумчарање на мигранти. На автопатот од Гевгелија Скопје во близина на село Прдејци, вчера околу 3 часот и 40 минути по полноќ, полицијата забележала патничко возило Крајслер во кое влегуваат мигранти, а било управувано 40-годишниот ДП од Куманово. Во 3 часот и 45 минути било сопрено и патничко возило Ауди, во кое биле и С и БД 27-годишни, исто така кумановци. По превземените мерки е утврдено дека во организацијата на ИС со возилото на ДП се превезувале мигранти, а другото возило се движало пред нив заради предпазливост. На пријавените им е определена мерка притвор од 8 дена. Женскиот ракуметен клуб Куманово започнува со зимските подготовки во засилен ритм по краткиот еднонеделен одмор за време на новогодишните и божичните празници. Поради големиот број на млади ракуметарки кои што се на зимски одмор од средните училишта или факултетите, тренерот Зоран Јосимовски максимално го користи времето и организира тренинзи два пати дневно со цел да ја крене физичката подготвеност на највисоко ниво. Десниот бек на женскиот ракуметен клуб Куманово Бранкица Марковиќ потенцира дека за квалитетни подготовки потребно е да се почитуваат правилата за одмор, а пикерот Бети Петковска ја истакнува важноста на сите вежби за комплетна подготовка на еден играч за една полусезона. Ракометарките на ЖРК Куманово со полна парец се подготвуваат за остатокот од сезоната, откако во есенскиот дел заврши на високото трето место со 18 бодови за Двардар јуниор и Металург. Тренерот Зоран Јосимовски посочува дека овој период што следи ќе биде најзначајниот дел во подготвителниот период поради распустот на поголемиот број на ракометарки кои одат на училиште или на факултет, со што може да се организираат два тренинзи дневно. Покрај тренинзите кои ги имаат секојдневно во салата на основното училиште Христијан Тодоровски Карпош, дел од подготвителниот период поради топлото време ракометарките ќе го поминат и на атлетската патека во близина на средното училиште Наце Будјони. Започваме на 8 јануари, припремите ќе траат до 20 јануари, бидејќи наши ракометарки ќе почнат
додатно училиште, така да нема да имаме услови да тренираме два пати дневно. Тој период ќе го искористиме да имаме два пати тренинг на ден и да успееме успешно да се припремиме на пред се на физичкиот план. Сега моментално работиме само на вежби од атлетските дисциплини, значи тегови, медицинки, шпринтеви, ластици, јужиња, такви работи, за да можеме поуспешно да се припремиме физички и да можеме подоцна да имаме можности за поуспешно перформирање и припрема на техничко-тактички план. Десниот бек на ЖРК Куманово, Брангица Марковиќ, потенцира дека одморот кој што го имаа представува освежување за целата екипа, но во исто време посочи дека ракоматарките внимавале на исхраната за време на празниците. Па имавме неколку дена одмор, некои десетина дена, тоа ни беше потребно едноставно после она напорна полусезона. И сега припремите, ако сакаме успех, напорни се да работиме напорно за да имаме добри резултати. Па не, сите внимавме на исхраната, бидејќи знаеме дека не следува тежок период со тренирање. Па кога ќе се, па со одмор и не е толку напорно. Со одмор меѓу тренинците. Гледаме повеќе време да искористиме во спиење за да ги одмориме мускулите од телото и што може повеќе да одмараме. Бети Петковска укажува на важноста на овие тренинзи за нејзината позиција, бидејќи таа како пикер во тимот постојано во директен контакт со противничките ракометарки и мора дополнително физички да истраја во дуелите. Од друга страна, Петковска посочи дека сите вежби треба да се изработат максимално без разлика на позицијата на играчот. Секако дека ми помага затоа што пикерот нели најголемиот дел од напорот го издржува, секако дека се потребни овие тренинзи за да може дуелот, играњето, трчањето да се издржат во целиот период во играта. Па нема најтешки вежби, сите се исти, сите ги работиме исти, не е битно позицијата, битно е да ги изработиме сите како што треба, се да изгледа најдобро за да дадеме во играта, во надпреварот, за да дадеме се најдобро. ЖРК Куманово, оваа зима нема да замине никаде на подготвителен период поради финансиски причини, но и покрај тоа со воспоставување на ваков ритм на тренирање, од них може да се очекуваат одлични игри во пролетниот дел од сезоната. Времето денеска во Куманово беше сончево со речиси тивок југоисточен ветер. Максималната температура достигна 9 степени, а минималната се спушти до нулата. За утре метеоролозите најавуваат облачно и суво време со умерен југоисточен ветер. Дневната температура ќе се искачи до 10 степени Целзиусови, а утринската ќе се намали до 4 степен. Ова беше се за денеска. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.